Добро вече. Поштувани гледачи, папата пред еден час ја напушти Македонија. Франциск остави клучна порака. Ке ја цитирам. Вашата земја е мост помеѓу истокот и западот, место каде што се слеваат многу културни струи. Спонтан, елегантен, непосреден, но со строг протокол. И со исклучително високи мерки на безбедност. Македонија сепак покажа дипломатска, безбедносна, организациона и државничка умешност да организира посета на еден од најголемите државници и великодостојници во светот. Франциск допатува Македонија и замина со една регионална турнеја во која има потреба да ги поврзува световите на различностите. И ми се чини дека тоа е неговата есенцијална функција, освен пораката, дека треба да бидеме солидарни, да се соживееме со сиромашните, да водиме сметка за некаква рамноправност на луѓето во регионот, во светот и така натаму. Франциск имаше средба со државновладиниот врв, оствари една импозантна миса на градскиот на площадот Македонија, а притоа исто така оствари и средба со младите од неколку религии во Скопје. Се разбира, посетата на Франциск ја следеа, ако не се лажам, 250 домашни, над 100 новинари и медиуми. Еден од највлијателните во светот, во Скопје, беше пропратен и со висока делегација на бискупи, а беше дочекан од љубители и приврзеници на католичката вероисповед од целиот регион. Се разбира, во изминативе 12 часови на сите телевизии имавте можност да проследите бројни искажувања на теолози, дипломати, писатели, политиколози, какво е се значењето на и улогата на ова државничка посета на папата Франциск. Но јас се определив за помалку една маргиналија која зборува веројатно за еден човеколюбив папа кој има манири на скромност. Мој вечерашен гостин е човекот кој, јас би рекол, го нарани папата во резиденцијата на скопскиот бискуп Стојанов. Мирко Голомејич, познат како Мирко Рагуза. Добро вечер, добро дојдовте во студиото и веднаш да ве прашам што му сготвивте на папата. Прво, добро вечер до вашата телевизија. Ми причинува чест, дека што сум ваш гостин, мада сето тоа се деси брзо и спонтано, после заминувањето на папата. Видете, папата се покажа како исклучително скромен човек, кој немаше некои посебни своји потреби за околу припремање на неговото мене. Се одлучи за традиционална македонска кујна, предсебно или македонски салати, сирења, кашкавали, леп во фурна му правевме на дрва. Каде му правевте? Во Вила Рагуза, ресторанот наш, е на водно тука. Имаме фурна на дрва, му печевме леп, лепчиња, фурнаринки и може би највкусно се најаде со македонско сирење овчо и леп. Што иначе, значи, во... мојата перцепција дека јадел или како што обично велат некоја елеганција на шпанска паелја, од сето тоа сепак се определи за македонска кујна. Кој ви каже дека тоа го сака папата? Вака, знаете дека подолго време имаше од негови предходници кои доаѓаа кај нас целосно за цела оваа организација и меѓу другото барава да се сготви повеќе типови на јадења,
ние сготвивме таа делегација, ја проба таа храна и валја му ја пренеле во Ватикан и папата се одредил да има телешки мускул, значи варено месо, дестано, да има компир, имаше тава ориз со пилешко, салати, сирења, многу скромно. И тоа што го послуживме, и сите кардинали со него што беа, дори рекоа дека е превише, он е толку скромен човек што ние не сме го ни знаеле, така што го двоеше јадењето на пола. Дајте ми кој ще не тајнир го, господин колко Голович, може да изеде. Кој ве избра? Нашиот бискуп, бискупот Стојанов, или на некаква друга препорака со вашето искуство стигнато? Сега, ние како Рагуза, дели како бренд, од порано, уште од 50-тина години, сме спремале повеќе коктели за Денот на Државността на Република Македонија во Собрание и за председател на Собрание, која доаѓале делегации во Рагуза и за војската и за се. Меѓу другото и исто во резиденција, не се сеќавам, не знам кој беше гостин исто од Италија, председателот Иванов беше гостин таму, исто ние доставувавме храната во католичката црква, исто за пред Божи, која има шведска маса, гости од политичкиот живот. Одлучекот и сместувањето на папата и одморот беше во резиденцијата на бискупа Стојанов на Водно. Так. Колку луѓе беа присутни на ручекот од затворен тип? На ручекот, на масата бискупите и на ручекот, папата, а други негови соработници каде? На ручекот беа кардинали, пија што се со бискупот заедно, дали бискуп и други, меѓу другото и бискупот Стојанов, отец од Маријан, десите тие. Негде околу 34 луѓе тие беа во едната просторија, во салата. Која постави масата? Каков есце, каков прибор имаше, какви чини? Видете нешто да ви кажам. Да. Тука со тоа имаме, да не речеме, збунувачки дел не беше тоа. Значи, папата ни случајно не сакал да се деси сем обичен прибор и обични чини и порцелански и све како во домашен амбиент, друго не сме да се употребува. Значи, човекот и општо не употребувал ни златен прибор, ни сребрен прибор, ни чаши специјални, ни ништо. Значи, така бил навикнат, најверојатно, така си го тера и животот, не знам како да кажам. Уште има, уште, да поверете. И ми рекоа, воопшто немој, круто, не треба ништо. Кој служеше? Служеа сестрите, служеа некои момчиња млади, валја за свештеници кои се тие, и меѓу другото јас, во готвечка униформа, надледував, гледав. Презадоволни беа храната македонска, кај ја сакаат. Значи, обично, кога завршува така ручекот, на домакинот, на гостинот му го представува готвачот. Ве представи, али кој сте и што се знаеше ли, Франциск, кој е, например, Мирко Рагуза? Така, така. Уште при самото негово влагање во резиденцијата, директно се поздрави со мене, и на италијански ми каже дека манджаре, дека тиќе се погрие за јадењето, како да имал слика, мада имаше слика пратено моја уште пред 30-тина дена ваја за проверка за тие работи. И после тоа, после ручекот се заблагодари, се стикаше со мене, со сестрите, со сите тие што го обслужува, мислам, прекрасно. Имам прашање кое е вообичаено. Знам дека на вакви деликатни државнички посети МВР и службите за безбедност имаат специјален режим. Предполагам дека и службите на логистиката на папата има режим на контрола. Кој ве контролираше? Што готвите? Кај ги подготвувате? Имаше владин доктор, значи доктор кој доаѓале и порано кај нас во ресторани, и сега кој имаше холандска амбасада во Рагуза, исто дед на Државност, председател Џафери беше со доктор, значи сите докторите не познаваат. Дојде предходно еден ден докторот да го види месото што сме го набавиле. Месото беше наше македонско,
свеж мускул од наша компанија македонска која ова па со сертификат кога е колено, како е ладено. Кој дел од мускулот, он е најкрвкиот, од предниот дел или од задниот дел кој е малку потврд? И како го подготвивте, како варево или како динстан? Не, го динставме и после тоа се сече на парчиња, потоа во сос и го служевме директно со гарнир. Што вино пиеше и дали воопшто се пиеше вино, со оглед на тоа дека... Папата Францис воопшто не пиел алкохол, тој само вода. Исто и бискупа Сојанов, и он само вода пие. Кардиналите што беа со него и други гости пиева вино, црвено, бело, по една чаша. Со оглед на све скромно. На овие предјавења што ги подготвите, таму оди ракија. Некоја ракија се слуша? Не, ракија воопшто не пијат. Гледам и имавме 5 дена луѓе од безбедноста на папата што беа во Скопје, ручева и вечерава секој ден во вила Рагуза. И они исто директно со вино почнуваат, а на крај пред да си одат зимаат ракија, грапа, лозава наша така викаат, по една ракија ќе се напијат и така. Ракија место шампањ. Да. Вашиот семеен бизнис во Скопје базира од Мирко 919. Тоа е раните 90-ти? 93-та година. Дали сега сте во фаза да направите империја Рагуза? Со оглед на тоа дека имате хотел, вила, два ресторанта, ово е ексклузивно што го отворивте и така натаму. Види, Рагуза си е бренд од 2007-2008 година. Поставена е на здрави темели и функционираме како семена угостителска компанија. Јас, па сега нараснати моите два сина, кои се више и тие семени луѓе, и целото семејство, и мојата сопруга, сите сме вклучени во нашиот семеен бизнес. Што значи тоа? Дека сите објекти ги работат луѓе од семејството. Синовите мои, сопругата моја во ресторан парк, киндер парк Снаата, јасна вила Рагуза горе, се сконцентрирам моментално. Сега во десен ќе го реновирам и Мирко 919 и таму ќе биде. Кој дел од персоналот е специфичен да го најдете? Со оглед на тоа дека имаат високи цени куварите, имате ли готвачи добри? Оти тоа е на одреден начин брендот, освен услугата, менито и така натаму. Согледно фактот дека значаен дел од туристичките понуди од обкружувањето и јаденот ги абсорбира дел од келнерите. Ако ви кажам, најтешко моментално во државата кај нас е да задржиш готвач, да задржиш пицер, пицери имав од Зимовска кој работеа во вила Рагуза горе на фурна на дрва. И едниот си отиде за Цавтат во Хрватска, другиот отиде во Германија, кои, не знам, по Приморје водат, поречо, куварите и исто. Ние, благодарен, ние имаме некој кадар од постара генерација, што работа многу години со нас. Имаме шеф на кујна, што ни е горе во Руфтопот, Рагуза 360, он е од дете во Рагуза, од 19 години и останат кај нас. Секоја среќа што е жена. Тоа е тип на лојалност кон фамилијата, кон газдите и така натаму. Како успеате да ги задржите? Оти вие сте на пазар. Ако ви отидат, не им нудите доволно примамливи понуди за плата или, како не, како или конкуренцијата е таква да лесно се заминува? Ви, платите во гостителството се далеко отидени порано. Значи, може да кажеме дека на назад од 3-4 години преку 50% се накачени, дори некој плати може до 100%. Што значи тој тренд и уште понатака ќе оди и ќе мораме да правиме чекор напред за
да ги задржиме сите луѓе што може. Како ги селектирате кадрите? Дали разговарате со средните училишта, со факултетот за туризам? Видете, за жал кај нас средното гостителско училиште некако многу слабо вади кадри. Не е како порано, например, да се оди во трета година или од втора година се почне една недела на пракса, па една во школу и така, за да може да имаш ученици на пракса, па тие деца да се останеш кадар, да се работат. Тоа беше многу одамна. Денеска мислам дека е подценета работата и изборот. Се повеќе во кафулињата се студенти, паушално приврзани кадри кои служат, например. Дали е таква ситуацијата и со кафеаните? Види, кај кафеаните не може така да биде. Кафеаните служат нели храна, наречено кој е некој ресторан со поспецифични јадења, кај што треба се филираат риби, кај што треба се послужат повеќе врсти на бифтеци или специалитети на куќата, он треба да знае, треба да разбира и винската карта, да знае, да му каже какво вино да му предложи. Наречено горе на водно вило Рагуза, 90% од гостите се странци. И они читаат, тама мора да знае келнерот и англиски, мора да знае... Да, и да му направи приказна. Виното е пред се приказна, за да можете да знаете со што и како да јадете. Па нормално, нормално. Му испативте некој поклон на папата? Некој лепче му завиткавте, некој вино или некој ракија или не? Баш така во шала сестрите прокоментираа, вика, да му дадеме, вика, во чантата малку сирење и леп, пошто највише јадеше, вика, од тоа се шалево. Иначе, папата нас ни даде поклони, ни даде тие круници со крст од него, да имаме за спомен, која верувам дека многу и ќе ми значи, ќе ја чувам за понатака, пошто више не знаеме дали ќе дојде некој пат папа. Да, видов на Фейсбук и така влегов во идејата да ве да разговарам со вас и да стигнам до вас. Постиравте дека чест ви е да готвите рекорте дека се сликавте. Имате на пример забрана да ја објавите сликата со Павле со Франциск на Фейсбук? Не. Значи имаше ситуација кај што папата дозволува да го сликаат. Тоа беше момент кога се поздравувавме, нели, ние тие што се грижеме за храната за него. Додека кога имаше официјална она, како да кажам, официјално поздравување со одредени луѓе и личности, никој не смееше ни телефони да вади ни. Значи, може би да се каже дека неговите служби се грижат перфектно за него и све се знае во минута кој кај оди. Дали важна улога, например, при изборот беше на одреден начин семейното стебло? Голомејичи припаѓаат на хрватското стебло. Дали сте, дали вие сте католик или... Вака, татко ми е дојден 57 година во Скопје, уште од, значи, од млади години. И тука е остана, мајка ми е македонка, јас сум од Горно Лисиче. Татко ми е католик, мајка ми е православна. Значи прав избор за папата. Да, јас сум, значи, човек подеднак кој ги поддржува двете цркви, целото христијанство го почитувам и изборот беше баш прав кој што викате и вие само. Кој го одобри мените, уште само за тоа, од кога го направивте, кој го одобри? И динамиката на служење. Си имаше предходница од папата, значи, они се го одбрале. Они ги дадат. Мислам, мените прво беше презентирано, може би пред 20 на дена още, имаше повеќе јадење спремено, тоа, толку и готово, така реко. Поштовани гледачи, гостин во отворената студија беше Мирко Голомејич, Мирко Рагуза, како што е попознат во урбаните средини, човекот кој го подготви менито за денешниот ручек во резиденцијата на бискупот Стојано. Ви благодарам што бевте гостин, љубезниште и се надевам дека нешто од таа папско мени во некој прилика ќе дојдам да пробам. Да дојдете, повелете, ви благодарам на покарата. Тоа завршуваме со овој дел од отвореното студио. За десетина минути ќе видите прегледот на вестите во кој централна тема е
посетата на папата, која по 12 часа заврши со негово заминување со специјалниот авион од Скопскиот аеродром пред околу 2 часа. Уште еднаш повторувам дека Скопјани на индиректен начин или на многу директен начин беа добри домакини, беа трпеливи да го издржат, да ги издржат ригорозните мерки на безбедност, зашто не случајно се предвидени за вака високи личности со вон стандардни мерки на безбедност. Јас се сеќавам, предполагам дека ќе се сетите. Се извинувам. Е, вистина говорам, нели? Уште едно се извинувам. Се сеќавам на тоа дека може би Скопјани паметат дека на погребот на починатиот Борис Трајковски со над 45 државници, премиери, високодостојници и посетата на американскиот претседател Клинтон беа поречиси идентични мерки на безбедност сега во овие услови на 21. век со многу пософистицирани облици. Се покажа дека кога организационата шема на целокупниот тим и нашите безбедностни служби и специјалците на Ватикан одлично ја одработија посетата во организационно-безбедностна смисла. Уште еднаш бидете со нас, следуваат вечерните вести во 21. Во 20. You